Моментално сме на патот помеѓу Градско и Велес, на автопат. Чекаме повеќе од 2 часа поради веројатно излезена шина или нешто на патот од мост, што веќе неколку пати по ред се санира таа штета на патот. И полиција дојде, јас не гледам дека некој работи на пат. Имаше колона од 10 возила со пукнати гуми. Дел од нив заминаа, дел од нив, не знам, ги се заменија гумите, дојде шлеп служба за некој, ние сѐ уште чекаме шлеп служба и се надевам дека ова ќе биде поправено и дека ќе има исплатено штета. Мислам дека нема повредени и некакви поголеми последици. Eto, ja vraćam se iz Grčke sa odmora, idem za Austriju sa autom i prikolicom i ovo stvarno nije normalno na autoputu da ovako nešto se desi. Ja i ćerka smo sami, meni pukla guma, ja rezervnu nemam, na nova auta nema rezervna guma, ovo je katastrofa, ne znam šta da radim sad. Ovo stvarno nije normalno u današnje vreme da ovako nešto bude na autoputu, ovakav kvar, to nisam video nigde do sada.